Некои од активностите кои што ги спроведовме во склоп на овој проект се набавката на 25 планински велосипеди, изработка на веб страница преку која што се промовираат резултатите од овој проект и целокупната понуда, туристичка понуда на Берово и на Малешевијата. Малешевска курија како здружение на граѓани има и претходни доста проекти за пакување на планината како туристички производ, како маркирани велосипедски патеки, планинарски патеки. Создаваме една комплементарна понуда за развој на туризмот во Берово. Имаме лесни патеки, средни патеки и тешки патеки, односно со цел да понудиме за сите туристи според нивната психофизичка спремност. Најатрактивна е патеката до врвот Ченгино Кале во должина од 55 км и висинска елевација од 1200 метри, каде што поминува покрај Беровското езеро, викенд на селбата Абланица, исто така викенд на селбата Равна река. Планинскиот велосипедизам е најактуелен во пролетните, летните и есенските денови, но не мора да значи дека за по-психофизичко спремните и зимово е идеално за една добра, одлична авантура. Она што сакаме да го постигнеме со нашиот проект, со проектот за локална и регионална конкурентност, покрај тоа што постакуваме нели зголемен број на туристи, зголемен број на ноќевања, меѓутоа исто така го поттикнуваме локалниот економски развој и секако сакаме да ги задржиме младите со вакви иницијативи. It's always a pleasure to see the outcome of projects that are designed far away. Tourism and travel are the largest service industry in the world. Tourism is already an important element for Macedonia. About 7% of the gross domestic products and 6% of employment. So we see it as important for national development, but importantly for local and regional development. North Macedonia has been listed by the Lonely Planet among the 10 destinations for 2020. I think this is great news for the tourism in North Macedonia. Berovo is a wonderful place. I've been here before, so I saw some of the nature and the issues that it has to offer before, from the nature, from the religious sites, from the food, from the experience, for the mosaic building. So there is a lot of ingredients for potential tourism development. Tourists are looking for a story. Berovo and the whole North Macedonia, I think, has all the ingredients for a very good story.